Работници од Бангладеш и Непал не ни се потребни. Синдикатот против најавите на владата дека ќе се увезува работна сила. Наместо властите да трчаат и да бараат кадар по цел свет, треба да ги подобрат условите за работа и да ги зголемат платите на домашните работници, за да се спречи нивното секојдневно заминување, сметаат од ССМ. Предупредуваат дека ако не се случи тоа, состојбата ќе биде уште полоша. Активирањето на социјалните случаи на пазарот на трудот според синдикатот е уште една опција како да се пополнат празнините. На вистина многу несериозен чекор да разговараме во 21 век за една земја аспирант членка за Европска унија да увезува од Бангладеш и Непал работници за не знам какви услови и какви плати, наспроти тоа што ни се случува екзодус на домашните работници секојдневно. Коски оставија луѓето особено во трудоинтензивните дејности како текстилна индустрија, градежништво и така натаму, а за сметка на тоа не добија ништо освен минимална или просечна плата. Од владата веќе подолго време најавуваа дека со увоз на работници ќе се решава недостатокот од кадар. Но освен што се зборува за тоа, стратегија како ќе се привлечат тука нема. Вице-премиерот Битики вели, вратите се отворени за сите кои што сметаа дека кај нас има подобри услови за работа. Владата не е овде и никогаш не била да носи некого на грб, нит да го движи развојот на една земја. Креира можности за сите. Тоа е тоа што владата ќе го направи. Од ССМ ги обвинија сите влади досега за состојбата со иселувањето. Велат не заминуваат само млади, туку цели фамилии. Според анализите на земјава и недостасуваат околу 10.000 работници годишно. Најкритично е во градежништвото и угостителскиот сектор. Но според синдикатот, полека се празнат и другите дејности.